Во општина Петровец денеска беше пуштена во употреба нова детска градинка во која ќе се згрижат околу 80 деца од предучилишна возраст. Станува збор за нов објект во кој Министерството за труд и социјална политика и општина Петровец инвестираа 15 милиони денари. Градинката беше пуштена во употреба во присуство на премиерот Емил Димитриев и министерот за труд и социјална политика Диме Спасов. За премиерот Димитриев, новата градинка е пример за одличната реализација на владиниот проект за изградба на детски градинки во сите региони во државата. Свесни за потребите и барањата на граѓаните за зголемување на сместувачките капацитети во градинките и секогаш водени од потребата за излегување во пресрет на барањата на граѓаните, како влада сериозно пристапивме кон овие барања и тоа досега, вклучувајќи го и овој објект, резултираше со 48 ново изградени градинки, како во градските, така и во руралните средини. Оваа градинка во Петровец е петата градинка што од почетокот на годината ја пуштаме во употреба, после градинките во Оризари, Пештани, Илинден и Јагуновце, а дополнително до крајот на годинава очекуваме да бидат пуштени во употреба уште најмалку 10 нови градинки во повеќе општини во Република Македонија. Министерот за труд и социјална политика Диме Спасов истакна дека во следниот период само во Скопје ќе бидат отворени уште четири нови градинки. Во блиска иднина најавувам отварање на уште градинки. Во завршна фаза се градинките во Зелениково, во општина Бутел, во општина Кисела Вода, во општина Ѓорче Петров, а интензивно се работи на градинките во Аеродром и во Чучер Сандево. Дополнително, со поттикот кој што го даваме на приватните инвеститори за отворање на приватни градинки, преку пакетот поволности за финансиска поддршка успеваме бројот на запишани деца од 2006-та до сега трикратно да го зголемиме. Градинката Авионче во Петровец е петата градинка која што е пуштена во употреба од почетокот на годинава, а до крајот на оваа година се очекува да бидат отворени уште најмалку 10 нови градинки.